Дождовите го однесоа производството на отворено. Речиси половина од посевите по струмичките ниви претрпеа огромни штети од врнежите. Преголема влажност, промена во температурата, низа болести. Тоа се проблемите со кои се соочуваат овдешните градинари. Христо Ѓоргиев вели дека му се уништени посевите под Куртовска капија. Сето ќе се разсипа. 50% ќе се разсипа. Почнава се лупе, сајне, вење. Ја, овој тој фолите да видите на животова. Да погледне само да видите, нема што. Всичко вење. Лупе се право за лупе, като видиш, каја ти кажеш. Експертите велат дека најмногу се погодени културите на отворено, но земјоделците од понискиот дел на струмичкото поле. Велат дека проблеми има и во производството под пластеници. Од влагата и силното сонце се сушеле пиперките. Пиперките има и бенјачи. Бенјачи ја најмногу. Јас прсках една, го прсках моите пиа. Дојто прскат, што прскат? Прсках, што ќе бери, нека бери. Сепак овие врнежи ќе имаат и своји предности, особено за есенските сејдби и обработка на земјата.